Оваа влада нема намера да биде запаметена по изговори, но по проекти: автопати, железници, болници, училишта. Изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски пред потпишувањето на договорот помеѓу Јавното претпријатие за државни патишта и Европската банка за обнова и развој за заем од 167,6 милиони евра за изградба на автопатот Скопје-Блаце во должина од 12 километри, чиј старт е предвиден во август годинава, а се предвидува да заврши за 4 години. Оваа влада нема намера да биде запаметена по изговори. Сакаме да бидеме запаметени по проекти, по автопати, експресни патишта, железници, училишта, болници, инвестиции што ќе останат позади нас. Тоа е нашиот одговор на сите оние кои со години само ветуваа. Продолжуваме со работа, продолжуваме со капитални инвестиции и продолжуваме да градиме држава која што ќе се движи напред. Ова инвестиција од повеќе од 235 милиони евра е еден од најважните проекти за транспорт на земјата, но секако сликата е многу поголема од ова, затоа што го зацврстува местото на Северна Македонија во европската транспортна мрежа, ја подобрува поврзаноста во Западен Балкан, обезбедува подобра транспортна поврзаност, а со тоа и поголема регионална соработка и поблиска интеграција со Европската Унија. Ова е одличен проект за земјата, затоа што ја подобрува регионалната поврзаност, особено со Косово, а го поддржува економскиот раст, а тоа е навистина мошне важно, особено за создавањето работни места.